Медицината и стоматологија, веќе кога постои таков испит, е друга работа, бидејќи одговорна е, се работи за човечки животи. Сепак треба тука повеќе внимание, меѓутоа овие што се другиве треба полефтерно да ги оставиме малку. Со такви одговорни, мислам, осетливи професии. Значи да ги пуштиме полабаво, да не ги, значи да ги пуштиме полабаво малце. Тоа мислам дека сепак овие студенти не. Добро. А што со овие што се до сега, што не се полагале, тоа се прашувам. Што не се полагале, а ги има по разни институции, значи тие ќе си продолжат така да си гураат, а овие, за овие важи сега, тие што беа, беа, поминаа. Законот не е донесен, тоа е ваше тумачење. Ја прв пат слушам за ова што го зборите, а еве работам и со колеги, со новинари и со политичари. Ја прв пат слушам од вас вака дека е, вие мислите дека е донесен тој закон? Дека има некоја форма, сте го прочитали? Ја не сум го прочитал, за тоа сакам да ви кажам. Такво дали има донесен? Е, па, веројатно, веројатно нема. Донесе веќе готово ќе биде. Тоа е. Господјо, многу сте во заблуда, ви благодарам што сте се јавиле. Убаво е што си го поддржувате детето, а убаво е што сакате да не се мачи многу, да учи и така натаму и така натаму. Малку се разликуваме како родители. Ја сакам да се мачат, сакам да се мрцварат, сакам, кога задоволен сум како родител, кога учат по цела ноќ, кога ќе им отечат подошњаците, кога ми бараат пари за професор по два-три предмета и така натаму и така натаму, и не жалам за тоа. Искрено да ви кажам, затоа што знам дека колку повеќе учи, толку ќе стане поспособен. Ме, ја би се плашел кога они лесно би поминале низ животот, затоа што лесно се снаоѓаат и се измувуваат. Но, добро. Значи, збор, но баталете ме мене.